Советот на општина Кочани ја одржа 25-та редовна седница, на која се разгледуваат 35 точки од дневниот ред. Членовите на Советот ги усвоија завршните сметки на основните и несредните општински училишта, на јавната установа библиотека Искра, како и годишната сметка на буџетот на општината и годишниот извештај на општината за минатата година. Советот ја усвои и предложената измена на распоредот на средствата од буџетот за оваа година, а што се однесуваат на самофинансирачки активности во детските градинки, односно за набавка на средства за куинска опрема. Исто така, советниците го усвоија извештајот за реализација на програмата за работа на локалниот младински совет на општина Кочани за минатата година, програмата за работа за тековната, а на младинскиот совет му одобри на користење просторија во мултикултурниот центар. На 25-та седница Советот не ги усвои информациите за малолетничката деликвенција на подрачјето на општина Кочани, потоа за чистењето на одводните канали и речните корита, како и неколку општински програмски извештаи за минатата година. Советниците не дадоа подршка ниту на дел од барањата за легализација на бесправно изградени објекти, но се согласија името на градот да се користи во називот на ново граѓанско здружение за наше Кочани. Во духот на солидарноста, Советот на општина Кочани се согласи да издвои финансиски средства во висина од 300.000 денари од постојната буџетска резерва, да бидат наменети по 150.000 денари за помош на Република Турција и Сириската Арапска република за справување со последиците од неодамнешните катастрофални земјотреси. Советот на општина Кочани повторно не даде согласност на одлуката на управниот одбор на комуналното претпријатие Водовод за покачување на цената на геотермалната вода. Барањето, што во рок од 2 месеца, 2 пати поред се става на дневен ред на седниците, а со кое се предлага поскапувањето да биде за околу 8%, останува без подршка. Во одлуката што се најде на 25-та седница, немаше никакви промени во однос на седницата што се одржа кон крајот на јануари, кога беше побарано новата цена за кубен метар геотермална вода да изнесува 66,83 денари, односно корисниците да плаќаат по 4,93 денари повеќе во однос на актуелната цена. Од раководството на Водовод како образложение повторија дека покачувањето на цената е за да ја платат повисоката разлика на концесискиот надоместок, што изнесува 16,94 денари за кубен метар, а оваа обврска се плаќа кон сметката на Министерството за финансии. Се работи за зголемување на надоместокот, концесискиот надоместок за топлата вода. Со одредена сума е зголемена и Водовод е обврзан да го исплати тој надоместок. Ќе бидам краток. Со неизгласување на новата цена, директно од прилика на годишно ниво, Водовод се доведува во загуба од прилика 2.700.000 до 3 милиона денари. Сметам дека, иако од ваша страна имаме сугестии да се подобри работата на Водовод, да се намалат загубите, сметам дека е лицемерно доколку не подружите во оваа точка. Еден од бунарите во геотерма не е во функција и се надевам дека доколку се скратат и овие приходи, значи тогаш ние нема да соодветствуваме, нема да возможиме да има раст, нема можност да се инвестира во геотерма и уште тогаш ќе има поголеми потешкоти во работењето. Не знам како да го наречам тоа, дури ни хипокризија не е. Многу ниско лицемерие, не знам, да се калкулира со 50.000 евра загуба во ситуација кога се трошат по 250.000 евра за привремени вработувања годишно е повеќе од лицемерно. На 25-та седница на Советот, на која се разгледуваше барањето за поскапување, беше нагласено дека нема правна издржаност предлогот од претходната седница по високата цена да не важи за училиштата кои се затоплуваат со геотермална вода. Одлуката за новото покачување на цената до Советот на општина Кочани беше доставена по само неколку месеци од последното поскапување на геотермалната вода, со која цената тогаш се зголеми за над 83%. Во општина Чешиново Облешево почна реализацијата на проектот за изградба на фекална канализација во селото Уларци. Изведувач на градежните работи е компанијата Евроградба инженеринг,
а за решавање на еден од најголемите комунални проблеми на жителите на селото се инвестираат над 16 милиони и 180 илјади денари. Парите се обезбедени преку компанијата ТАФ Македонија, што претходно беа наменети за изградба на карго аеродромот кај Штип. Изградбата на канализацијската мрежа во Уларци е од големо значење за жителите на населеното место, бидејќи тие досега немаа никаква инфраструктура за собирање на отпадните води. Тие се испуштаа во индивидуални септички јами, а со тоа се загадуваа подземните води и се уништуваше животната средина. Освен за овој инфраструктурен зафат, Општина Чешиново Облешево претходно обезбеди уште 3,5 милиони денари за реализација на дел од проектот изградба на пречистителна станица на фекална канализација во селото Чифлик, втора фаза. Веќе е потпишан договор со фирмата изведувач Турбоинженеринг од Скопје за започнување на градежните активности. За реализација на овој проект од Бирото за регионален развој се добиени 2 милиони денари, додека уште 1,5 милион денари се средства што како кофинансирање ќе се обезбедат од буџетот на Општина Чешиново Облешево. Вкупната вредност на проектот за изградба на пречистителна станица за фекална канализација во Чифлик изнесува 20 милиони денари. По 3-годишна пауза поради ковид пандемијата, Општина Виница годинава по 11 пат ќе ги организира традиционалните Тодорови трки. Најмасовната спортско-рекреативна манифестација, чии почетоци се од пред еден век, а беше возобновена пред 15 на години, е поврзана со одбележувањето на верскиот празник Тодорова сабота. Се очекува годинава да опфати над 1000 учесници од различни возрастни категории. Тодоровите трки во Виница ќе се одржат на 4 март на градскиот стадион, а годинава ќе има вкупно 25 спортски дисциплини. Од Општина Виница информираат дека учесници ќе бидат најмладите од детската градинка Гоце Делчев, од основните училишта Славчо Стоименски, Гоце Делчев, Никола Парапунов и Кочо Рацин, потоа од средното училиште Ванчо Прке, како и пензионерите од Сдруженијето Златно доба и други граѓани, без разлика на возраста. За првите 3 места во секоја дисциплина обезбедени се награди од буџетот на локалната самоуправа, како и од приватните компании, кои се традиционални подржувачи на манифестацијата. Покрај надпреварите во трчање и возење велосипед, како најатрактивни за публиката се трчањето во вреќа, трчање со шишена глава, пренесување јајце во лажица, трка со врзани очи, трчање со патерици и трката со коњи. Во изминатите години, Тодоровите трки во Виница имаа и хуманитарна мисија со прибирање донации за помош на граѓаните. Годинава манифестацијата ќе биде збогатена и со забавно-музичка програма. Со одигрувањето на 16-тото коло, викендов продолжуваат надпреварите од пролетниот дел во првенството на втората македонска фудбалска лига. Екипата на Слога 1934 ќе биде домакин во Виница против последно пласираниот Борец од Велес и се очекува да има релативно лесна задача за да ги освои бодовите. Виничкиот второлигаш, кој на крајот на есенскиот дел заврши на дното, односно со само 10 бода се најде на 14-та позиција, очекува дека во продолжението на првенството со подобри настапи ќе обезбеди опстанок во лигата. Покрај неколкуте играчки засилувања, враќањето на тренерот Крстев на челната позиција на стручниот штаб и известното санирање на финансиските проблеми, управата на клубот смета дека има реални можности за да стигне до зацртаната цел. Освојувањето на 3 бода токму на средбата против Борец ќе значи враќање на самодовербата, како и фаќање чекор со конкурентите Каменица Саса, Пехчево и Кожув. Гостите од Велес пак, кои пред пролетната сезона се најдоа во неизвестност дали клубот ќе опстои, откако остана без спонзор, веројатно ќе дадат максимален напор да не доживеат нов пораз, што би бил 16-ти поред во ова првенство. За сега велешани немаат ниту една победа или нерешен резултат и повеќе од очекувано е дека ќе ја напуштат лигата. Средбата во Виница меѓу Слога и Борец се игра в сабота со почеток од 14 часот.